Poznatото мртво тело на вонземјанинот, кое било безживотно и смрзнато поради ниските температури, кои постојано владеат во овој дел на руската територија. Необичниот видеозапис бил направен во рускиот регион Иркутск, недалеко од местото каде пред околу еден месец наводно се урнал НЛО, пишува Елианс Веб. За сега е потврдена автентичноста на видеото, кое во најмала рака изгледа бизарно, па дури вознемирувачко, но сепак ги потврдува информациите за постоење на непозната цивилизација, која